Утре во салата на основното училиште Тошо Арсов пора кометната средба помеѓу текстилец и шампион, закажана за 13 часот, а во рамките на првата македонска ракометна лига ќе се одржи традиционалната средба на ракометните генерации во 14:30. Познато е дека во изминатите години од Штип излегува многу познати ракометни имиња, како што се и репрезентативците на Македонија, Владко Митков и Мартин Поповски. Освен тоа, дел од овие имиња беа и во најтесниот избор на најдобрите спортисти на градот. Најважно е што една традиција во ваква форма доследно се почитува.